Рецептот за најдобрата баница подвршник вчера беше презентиран на манифестацијата Бабина баница, која традиционално се одржува во манастирско-туристичкиот комплекс Еленец, кај село Цера. Снимките се позајмени од порталот kamenica.mk Медиапоинт. Јас сум Стојковска Иванка, од пензионерите, Здружение на пензионери, и сега ќе подготвуваме бабина баница, ќе сукаме, ќе јадеме, ќе се веселиме и така натаму. Ни е потребно брашно, зејтинче, сол, јајце, млеко може да се стави и се замеси, се сука и после се пече во подвршник. Од многу години, 30 години нагоре, ка сам постанала домаќинка. Јас сум Олгица Вериговска, вработена во ЈПКД на Река Македонска Каменица. Денес сме овде во село Цера да ја представиме Бабина баница. Ние како помлади сакаме да научиме нешто од повозрасните. Секој различно, некои прават теглено, некои сукано, ние си правиме сукано, старовремско, бабите некогаш ни се така правили и ние од нив сме зашарували. Мајка од баба. Ова е стар специјалитет, многу одамна го прават бабите, мајките, сега нашата генерација, од нас на внуките. Јас како од многу млада, од 13 мои години, сум почнала да сукам и сум научила од мојата мајка и мојата баба. И сега сакам да упатам еден апел до сите млади кои сакаат да учествуваат во овие манифестации, да се пријават и да дојдат. Некогаш старите печеа на шпорето одозгоре кората да се запече, па се ложи со црева може, со урта може, со зелје може, со се. Некогаш така правеа старите. И сега и ние сме си се научили од нив и ние си правиме така. Црвеници, кобарници, мисла качамак по-старовремски, ние си озгор ставиме свински. Бабината баница може да се подготвува во шпорет, на традиционален начин подвршник и моментално денеска тука ќе биде извршено подвршник по стар традиционален начин. Гори се вршнико, стави се през вршнико жар и одоле под тепцијата и се става и се пече. 20-30 минути и готово баницата.